По протестите на земјоделците во општина Карбинци, кои бараа повторно распределба на државно земјоделско земјиште, деновиве локалната власт добила одговор од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Добивме одговор, во кој одговор се кажува дека спорното земјиште отприлика 300 хектари, кој што беше предмет на недоразбирање према одредени земјоделци, е дадено на судски спор и во моментот нема никој право на владение, односно нема валиден договор за обработка легална на тоа земјоделско земјиште. Сѐ додека не заврши судскиот спор, Министерството за земјоделство не може да објави оглас за распределба на 300 хектари земја во оваа општина, но спорното земјоделско земјиште и покрај тоа што не смее да се обработува, сепак некои земјоделци го узурпирале. Мислам дека земјоделскиот инспекторат во неколку наврати излегуваше на терен. Можеби кај нив треба да се бара и одговорот кои се луѓето кои што моментално го обработуваат. Инаку земјиштето е веќе обработувано и е засејано со земјоделски култури. Судскиот спор за 300 хектари земјоделско земјиште се одвива речиси 5 месеци, а се води меѓу Министерството за земјоделство и неколку правни лица. Земјоделците очекуваат наскоро да заврши, со цел да добијат земјиште кое ќе го обработуваат, а државата на таа сметка ќе добие и пари на име на закуп.